Амбуланта за васкуларна хирургија од денеска официјално ќе има и во Клиничка болница Штип. Во текот на вчерашниот ден е потпишан договорот со Универзитетската клиника за торакоВаскуларна хирургија и Штипската клиничка болница, со што доктор специјалист по васкуларна хирургија ќе врши прегледи во Штипската болница. Пациентите ќе имаат можност да закажат термин преку Мој термин и соодветно да бидат прегледани од васкуларниот хирург Мишел Андов. Вчера и официјално беше завршен договорот меѓу Универзитетската клиника за торакоВаскуларна хирургија, договор помеѓу директорите на Клиничка болница Штип и директорот за соработка, тоест за доктори од торакоВаскуларна хирургија да можат да доаѓаат и да вршат прегледи во прв чекор и во Клиничка болница Штип. Од вчера, значи, официјално на Мој термин ќе се отвори и амбуланта и ќе има Мој термин, термини за прегледи од васкуларен хирург. За зачестеноста, колку пати месечно ќе доаѓа и колку долго, тоа накнадно ќе се договориме. Значи, сега оваа недела се надеваме дека ќе го имаме до петок првиот термин во Мој термин, што може пациентите да закажуваат за васкуларен хирург во Штип. Претходно сите пациенти кои имаа проблеми со запушени вени беа праќани за Скопје, бидејќи во Клиничка болница Штип немаше васкуларен хирург. Ова се воведува за прв пат со цел да им се излезе во пресрет на пациентите од Штип и регионот, да не мора за преглед да трошат пари и време и да одат за Скопје. Претходно одеа за Скопје. Сега, за сега прв чекор е прегледи консултативни да се вршат за понатамошни додијагностики или евентуален третман и се надевам понатаму, ако тргне добро соработката, да, дај Боже, да има и процедури што можат да се вршат во нашата болница. Сега, за сега имаме потпишано со еден доктор, за понатаму ќе видиме, ако некој има интерес, може да разговараме. Васкуларната хирургија претставува посебна област од хирургијата која ги третира васкуларните заболувања, односно хируршки болести на крвните садови, артерии и вени. Во зависност од кој дел е зафатен, соодветна ќе биде и клиничката манифестација на заболувањето. Ова за Штипската клиничка болница од големо значење, потенцира директорот Захариев, надевајќи се дека ќе бидат зголемени термините од страна на васкуларниот хирург.